Stadion. Stadion. Емисия за вашата вистина. Стадион. Добро утро, Македонија. 10 часот и една минута. Столен Омов заедно со вас во емисијата Стадион до 12 часот, како и секоја сабота. Нема правда, нема мир. Тоа беше кога граѓанските организации се бореа против еден режим на чело со сега пребеганиот Никола Груевски. Дали се ке се промени, ке се испервертира и на крајот ке завраши во поза на тие политички елити, кои што 30 години никој не ги допира со мали исклучоци, за да се потврди правилото. Зборувам за судска одговорност, за сето тоа што го правеа тие политичарите што не водеа овие години во независна Македонија. Дали завршија големите потези, големите проекти? Еве, се договоривме со Грција, со Бугарија, како и да е, ке се договориме, влеговме во НАТО, полека ќе одиме кон Европа. Ги решивме тие спорови. Употребната вредност на тие предмети, на тие дела им заврши, сега може да се случи порамнување на крај. Тоа што уште на старт го предлагаше и го бараше, го најавуваше Јупче Георгиевски од ВМРО Народ. Реков, нема правда, нема мир, ама како што издаја работата, ќе излезе има правда, нема мир. Односно, ако има правда, нема да има мир. И на крајот се може да заврши нема правда, има мир. Се некако ми мирисе на ваква завршница на предметите од СЈО, СЈО веќе не постои. Но не само за оние кои што се обични граѓани, обични кои што не се аболирани, не се сите аболирани од претставот на државата Иванов. Таа аболиција прво ја даде, па после тоа ја повлече. Значи само за највисоките политичари и нивните најверни соработници. Значи ќе зборуваме за Страсбург. Тоа што е актуелно во моментот, бара прашање од македонската влада, од македонските органи, од македонската држава во врска со облицијата на предметите на обвиненијата од страна на председателот поранешен Георгија Иванов. Аболицијата се случи, па после тоа беше повлечена. Е, сега Страсбург поставува прашање дали може да се отповика аболиција. За ова ќе зборуваме, а ќе зборуваме и за извештајот за напредокот на Македонија од Европската Унија. Интересен е тој наслов за напредокот. А во него може да има многу тешки критики. Па може да се преформулира во ненапредокот. Оваа година извештајот велат дека е умерено добар. Како за кого? И тоа ова е генералната оценка. Некој може да каже умерено лош, зависи од која страна, од која го гледате и како сакате тоа да го протолкувате. Значи, за сите тие работи, особено судството, каде што има и поздрави и честитки, односно дека има некој напредок, се честита, се поздравува, ама такви се европејците. Тоа уште треба, тоа ви недостасува, ве охрабруваме, таков е вокабуларот, веќе колку извешти имаме, мислам дека и ние самите можеме да си ги пишуваме извештаите на Европската Унија за нас, ако бидеме малку поискрени. Во денешното издание на Стадион, наши гости онлайн ќе бидат Владко Илиевски, адвокат, застапник на таа апликација во Страсбург, инаку сопруг на Гордана Јанкуловска, поранешната министерка за внатрешни работи, професорот Гордан Калајджиев, кој што уште колку пред две години ја најави оваа ситуација со Страсбург, и поранешната министерка за правда Рената Тесковска. Предходно една ретроспектива на сето тоа што се случуваше со аболицијата. Како беше дадена, како беше повлечена
и сите други моменти кои што се интересни околу оваа тема. Габи Додевска. Стадион. Емисија за вашата вистина. Одлучив да се стави крај на оваа агонија на Република Македонија. Согласно сите мои уставни и законски одлуки, а преку одлука со која се извршува општ прекин на сите постапки меѓу политичарите и нивните соработници или поддржувачи од спротивставените страни. Рече поранишниот председател Ѓорги Иванов пред 4 години при своето обраќање пред јавноста. Тој на 12 април 2016 година ја донесе и потпиша аболицијата, односно помилувањето на 56 лица, помеѓу кои тогашни актуелни политичари и од власта и опозицијата и нивни блиски соработници, кои беа инволвирани во аферата прислушување и за кои се одеше постапка од специјалното јавно обвинителство. По само месеци и половина на 27 мај, под притисок на јавноста, председателот се предомисли. Во согласност со Законот за дополнување и Законот за помилување, донесов одлука за поништување на одлуките за помилување, ослободување од гонење, без спроведување на постапка за сите политички експонирани лица, вкупно 22. Сите други лица во согласност со законските измени имаат можност да поднесат лични барања за поништување на нивните одлуки за помилување. Ниту еден политичар не е над закон. Напротив, секој ќе одговара за своите постапки, рече Иванов во своето обраќање. Тој вели дека на 12 април, кога ја донел одлуката за помилување, ослободување од гонење без спроведување на постапка за голем број лица, таа била донесена во согласност со Уставот и со Законот за помилување и била донесена исклучиво во интерес на државата и на граѓаните на Република Македонија. Откако собранието таа година продолжи со работа, беа изгласани измените и дополнувањата на Законот за помилување кои предвидуваа председателот во рок од 30 дена од донесување на законот да ги повлече од одлуките за аболиција за оние кои ќе го побараат тоа. По неговата одлука започна серија протести на така наречената шарена револуција, при кои демонстрантите бараа повлекување на одлуката за аболиција и оставка на председателот. Не прекинува сите кривични постапки против лица со што фактички направи аболиција на сите предмети кои што се покренати и акција од страна на специјалното јавно обвинителство, автоматски договорот од Пршина со тоа произлегува дека е мртво и дека специјалното јавно обвинителство де факто не би требало веќе да постои. Ваквата одлука повторно ги покрена граѓаните на улица. На 6 јуни од кабинетот на Вила Водно до медиумите пристигнува соопштение во кое се вели дека председателот на државата Ѓорги Иванов донел одлука да ги поништи и преостанатите 34 одлуки за помилување. Во месец март истата година, пред да биде потпишан ваков документ на Иванов, Уставниот суд ги укинува измените на Законот за помилување. Во тој период кога се разгледувал спорниот закон, мнозинството судии сметале дека истиот предвидува ограничување на председателот при давањето на помилување, така што не може да се даде помилување на лица осудени за кривични дела утврдени со измените на законот. Тогашното постоечко специјално јавно обвинителство на пресконференција информираше дека и покрај луката за аболиција донесена од председателот, предистражните и истражните постапки кои ги води обвинителството ќе продолжат. Од СЈО тогаш потенцираа дека немаат добиен одговор од председателот на прашањата од каде му се податоците и информациите за лица осомничени во постапки што ги води СЈО, кои се тајни. Уставниот суд на Република Македонија во октомври 2016 година ја отфрла иницијативата за оценување на уставноста на одлуките со кои председателот Ѓорги Иванов на 12 април годината помилува 56 лица, со образложение дека тој на 27 мај ги повлекол одлуките и со тоа тие веќе не се во правниот поредок. 4 години подоцна, односно на 5 месецов, Европскиот суд за човекови права во Страсбур на својата веб страница ги објави имињата на поранешните функционери кои ја тужат државата и се повикуваат на аболицијата која во април 2016 година ја даде поранешниот председател Ѓорги Иванов. Во првата група се Милена Киевски, поранешниот генерален секретар на владата Кирил Божиновски и шефот на кабинетот на поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, Киро Тодоровски. Во втората група апликации се е поранешниот премиер Никола Груевски, поранешниот директор на УБК Сашо Мијалков, повторно Милена Киевски, поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска и поранешните градоначалници на општините Газибаба, Пустец и Битола, Тони Трајковски, Едмон Темелко, Владимир Талески и екс-шефот на кабинетот на Мијалков,
Тони Якимовски. Државата треба да даде одговор дали општата аболиција која Иванов ја даде во 2016 година е законска и дали незиното повлекување е правно издржано. Прашањата гласат: дали одлуките за помилување на председателот на државата од 12 април 2016 година беа неотповикливи и дали актот за помилување беше од индивидуализиран карактер? Министерот за правда Бојан Маричич на пресконференција информираше дека пред десетина дена до владата стигнало барање од Европскиот суд за човекови права да одговори во врска со апликациите поднесени до судот поврзани со предметите на поранешното СЈО и дека во овој период државата подготвува стратегија за настап кој, како што рече, ќе биде во одбрана на владењето на правото и правната држава. Се уште сме во една рана и почетна фаза на постапката. Државата, нашата земја, Република Северна Македонија е странка во постапката и треба соодветно и да се однесува. Не би ги изнесувал детално аргументите, ниту стратегијата на нашата позиција пред судот. Имаме фаза која што е стандардна за секој случај во кој што ќе се иницира и ќе биде примен на одлучување во судот во Страсбур, а тоа е една фаза во која што се остава можност од известен број на недели за евентуално спогодување, доколку тоа не се случи, понатаму можноста за одговор на тужбеното барање и понатаму почнува постапката. Ние сме сега во почетна фаза, стигна пред десетина дена, стигна апликациите на одговор во владата, се уште ги разгледуваме во нашите институции, интензивно работиме и се подготвуваме и не би давал конкретни податоци што и како ќе се случува. Мислам дека ќе направиме соодветна стратегија која што ќе работи во одбрана на владењето на правото и правната држава. Рече министерот Маричич на 8 месецов. Председателката на Институтот за човекови права Маргарита Цаца Николовска вели дека прво и основно што треба да се испита е законитоста на постапувањето во носењето на решенијата за амнестија. Законитоста како стандард е најважен стандард во било кое постапување. Тоа е стандард кој што неверојатно го експлоатира Европскиот суд за човекови права. И она што е најважно, тоа треба да биде и наш стандард. И ние треба да одговориме на прашањата. Дали председателот во тоа време, кога ја носи одлуката, постапува согласно закон или е неговото постапување пропишано по закон? Кога ќе се одговори на тие прашања, тогаш веќе можеме да зборуваме за некои по-конкретни акции и од страна на државата и од страна на апликант. Изјави Цаца Николовска. Допишувањата на водите и изнесувањата пред судот во една пристојна постапка очекувам да траат до месец април или мај, а потоа на судот би му биле потребни 5 до 6 месеци откако ќе заврши фазата на меѓусебно допишување да одлучи и да донесе пресуда, вели адвокатот Константин Богданов. Во меѓувреме, по правилата на судот, судот може да закаже јавна расправа, секако доколку закаже таква јавна расправа, тоа евентуално дополнително би го продолжило тој рок за да се подготви таа јавна расправа, но за очекување, значи, барем за да се стигне до пресуда, веројатно би било најрано, да кажем, во идеални услови следната есен. Она што е значено по мене се извршноста, да кажем, на овие пресуди, ќе биде интересно и за правната јавност да се види кој ќе биде ставот на судот во Страсбур, имајќи ги при тоа нели го предвид и на водите на владата, и на водите на апликантите, од аспект на тоа дали аболицијата треба да важи или не треба да важи. Вели Богданов. Професор доктор Љубомир Фрчковски во телевизиското гостување на телевизија 24 јавно го искажа својот став поврзан со аболицијата на судот во Страсбур. Вели дека Иванов излегол од своите надлежности. Наместо да направи помилувања кои уставот му ги дава во надлежност, тој де факто направил амнестија. Судот го укинува законот со кој се укинува членот 11, кој му дава пошироки овластувања на председателот. Прашањето е дали тој член продолжува да важи од кога Уставниот суд го укинува законот со кој тој член се укинува. Правниот одговор во принцип е не, бидејќи ако Уставниот суд донел поништувачка одлука,
значи го поништил законот со кој тој член се предходно укинува, тогаш настанува ситуација како да тој закон не постоел, односно тој член се враќа во сила. Бидејќи судот не донел таква одлука, туку донел укинувачка одлука, тој член 11 не е на сила, дури и после таа укинувачка одлука на Уставниот суд. Проблемот е што председателот прави ултравирес акт, односно исчекорува своите надлежности, прави де факто амнестија која нарекува аболиција по членот 68, ми се чини, од Уставот, што му дава право на собранието тоа да го прави, не прави помилувања какви што Уставот му дава негово раце прави согласно закон. Во оваа фаза на државата и се остава можност од неколку недели за евентуално спогодување и доколку тоа не се случи, натаму останува можноста за одговор, тужбеното барање и започнување на постапка. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк. Косацрта Фейсбук. Канал 77.мк. Косацрта Ютуб. Го кажам следново. Следно, дека Република Македонија пред судот во Страсбур ја застапува бирото за застапување на Република Македонија пред Европскиот суд за човекови права. Бирото е орган на државната управа во состав на Министерството за правда, кој ги врши работите што се однесуваат на застапувањето и постапувањето на Македонија пред судот и врши други стручни работи од надлежност на Министерството. Имам интересни твитови околу помилувањето, само да ги пронедам, че ве повикувам и вас да бидете активни на оваа тема. Сме зборувале за судството, за прво судството многу пати, меѓутоа тоа е неисцрпна тема и сега аголот е доста интересен. Нема правда, нема мир. Нема правда, има мир. Средно подготвена земја на Европската унија, ова е генералната оценка на Европската комисија во годишниот извештај за реформскиот напредок на Македонија. Ова значи дека оценка од 1 до 5 е јака, двојка, накај 3 оди. За ова ли го лижеме во Европската унија и НАТО? Мизерија. Не знам, Србите мислам дека имат посилни критики во извештајот, ама бројката генерално заради економијата и заради други работи, не знам, е повисока од некаде 3,4, не знам колку точно беше. Го имаме Владко Илиевски на линија, адвокат, застапник, фактички апликацијата во Страсбур ја испрати токму Владко Илиевски. Владко, дали се слушаме? Јас ве слушам добро. Прво да ве прашам, да, ве се слушаме добро, да ве прашам како сте, како се дома децата, сопругата Јанкуловска, вие сте сопруг. За тие што не го знаат тоа на Гордана Јанкуловска, да ми дадете кратка информација на мене и на слушатели. Гордана е добро, храбро се држи, знае дека правдата е на нејзина страна и кога тоа ќе излезе на виделина. Петар е исто добро и тој е храбро дете. Беше предмет на малтретирање тој уште пред да се роди. Така да во овие изминати 2 години кусур, практично се научи да живее во такви околности. И мислам дека ќе се избориме до крај. Про вака веднаш одма порака пристигнува, дали ве пече совеста кога истата ваква ситуација ја имаше со внуците, со керката на Велија? Зошто тогаш не реагиравте? Сам соочени сте со вакви коментари, критики. Да, благодарам за прашањето. Добро е што го поставивте ова прашање, да се расчисти една за секогаш. Вакви тези сум слушал многу. Значи, као прво, Градана ниту обвинила некого, ниту осудила некого, ниту пак нарачала присуди против некого. Така што вакви споредби, вакви компарации апсолутно не се на место. А дури да е точно, што воопшто не е точно, дали ова начинот на кој што треба да се тера правдата во оваа држава? Со одмазда. Ова е класична одмазда, политичка одмазда, од политички побуди,
која не заслужува, Гордана апсолутно не заслужува ваков третман. Ако некој направил нешто за оваа држава, тоа е Гордана. Зборуваме за реакции во вистинско време. Затоа што јас ќе кажам, значи ниту нарачала пресуди Гордана, ниту обвинила некого, ниту осудила некого. Реков реакции во реално време, затоа што и во бомбите има каде што вашата сопруга вели сите ке завршиме во затвор вака. Иди, не би коментирал незаконски снимање разговори. Тие разговори беа ставани во контекст кој што одговараше на тогашната опозицијска партија, беа искористени за да дојдат на власт. Значи, брутално, без почитување на правото на приватност, одредени разговори кои што може би биле кажени некогаш во афект, во некоја нервоза или слично, може би постоеле пред тој разговор или после тој разговор, друг разговор кој што дава фрла поинакво светло на таа изјава, но од политички причини беше искористен дел од тие разговори за да се врши политичка пресметка. Тоа е тоа. Добро, пред да поминеме на главната тема за која што ве повикав, уште околу проблематизирањето на постапката за спроведување на Јанкуласка и едно прашање, законски, може ли сопруг да биде адвокат на сопругата? Или може секој сам да се брани, така? Може да. Во однос на спроведувањето, добро и тоа што ме прашавте, сметам дека грубо се повредени законите, односно законот за извршување на санкции, видејќи на Гордана Јанкуласка ниту и беше даден упатен акт, ниту и беше дадена можност самата да се пријави во затвор. Значи, тоа е, како да ви кажам, флагрантно кршење на правата кои што таа ги има како осудено лице, ако и што ги дава законот за извршување на санкции, да може, нели, да, ако има услови, да бара и одлагање на извршувањето, и доколку или доколку не сака да бара одлагање, самата да си се упати на издржување на казната затвор. Видејќи самиот закон пропишува можност за одлагање на извршувањето на казната, доколку има за тоа оправдани причини. Еве да ви поставам јас прашање, што би се случило доколку Гордана беше тешко болна тој ден? Или доколку Гордана имаше некој здравствен проблем од поблизок член на семејството. Значи, тоа се услови кои што законот ги пропишува и кои што даваат можност за одлагање на извршувањето на казната. Искрено да ви кажам, ние не планиравме одлагање, планиравме достоинствено како целиот процес, што се одзиваше од наша страна, значи, на достоинствен начин, да го завршиме со доброволно одење во затвор. Но на тоа не и беше дозволено и буквално во 16 часот по пладнето и беше дадена пресудата. Во 16:30 беше дојдено на врата за нејзино спроведување. Добро. Па сега кажете ми вие дали е тоа законски или не е законски. Продолжиме, Страсбург го споменувате и во процесот за случајот Тенк. Рековте таму на судиката Кацаска дека во Страсбург ке ја гонат за пристрасност. Тест за пристрасност, споменавте. Па тоа е еден од основите поради кои што сметам дека и беше ускратено правото на правично судење. Тоа е еден од елементите, бидејќи целата таа постапка од истрага, па еве до спроведување во затвор, беше крајно неправично. Тука има повеќе елементи на кои што јас биа темел апликацијата, сега не би излегвал во детали, но да, еден од тие елементи е и пристрасност. Дали некојаш и вие сте помислиле како еден од обвинетите кои што го има во повеќе процеси, поранешниот министер за транспорт и врски на Кејевски, вели, отиде главниот сега, тренирајте на мене, како на боксерска врека, или како беше, отиде магарето, удирајте по самарот. Да, тоа е вака една импресија која што
секој, да речеме, граѓанин го ја доживува на тој начин. Ја не би коментирал сега, бидејќи, знаете, јас сум бил и дел од тој кабинет, таму сум работел, не би сакал да коментирам сега за мои предпоставени. Треба да се праша, значи, првин министерот за внатрешни работи, зашто дозволи да се случи тоа бедство, дали може би било предходно договорено или не, кој помогнал во спроведување на тоа бедство, бидејќи, еве, помина, колку помина, може би 2 години скоро помина, јас не слишнав дека некој е осомничен или дека некој одговара за помагање при тоа бедство. Господин Илиевски, дали комуницирате во тие 2 години што ги споменавте со Груевски, вие или вашата сопруга? Не, не, апсолутно не. Ајде сега главното. Апликацијата во Страсбург. Една кратка ретроспектива. Кога ја поднесовте? Како? Што? Вака, значи, не е една апликација. Станува збор за 9 апликации. За 10 различни апликанти. Дел од нив се повторуваат во... се поклопуваат во повеќе представки, во повеќе апликации, бидејќи станува збор за различни предмети. Главно е тоа дека тезата наша е дека е повреден принципот на владење на правото, затоа што не се почитувала одлуката за аболиција, односно одлуките за аболиција, и на тој начин се овие лица биле предмет на кривично гонење, иако до тоа не требало да дојде. Тука, нели, се спомнува како кејс Лекса против Словачка, каде што веќе има таква присуда страна Европски суд за човекови права. Тоа би било вака во кратки црти. Каква е понатамошната процедура? Затоа што имаше спротиставени мислеја. Прво, на кое што реагиравте, вие се спротиставите на министерот за правда Маричик, дека е понудена опција за договарај до 18 декември, така некако беше посекавање зборот. Видете, тука јас реагирав во делот на тоа дека допрва треба сега да се разгледува апликацијата. Значи, апликацијата, првата апликација е поднесена пред 3 години. И секако дека во овие 3 години судот пристапил кон првично разгледување на аргументите и на нашите тези, на правната аргументација, на фактичката состојба. И сега сме во таа фаза во која што сме, каде што е отпочнат период во кој што треба да се обидат двете страни, значи ние како апликанти и владата, да постигнат спогодба, пријателска спогодба, што е вообичаена фаза во текот на наносење на една одлука на Европскиот суд за човекови права, бидејќи секогаш Европскиот суд ги повикува спротивставените страни да се обидат да постигнат пријателска спогодба. Ова не е ништо поразлично од било кој друг предмет. Така што ова е еден дел од тој процес кој што почна да тече веќе многу подан. Не би влегувал повеќе во друга елаборација, бидејќи секој кажен збор може да негативно да влие на апликантите. И еве, оставам да ставиме простор да видиме дали ќе се постигне спогодба. Доколку не се постигне, во тој случај одиме во следната фаза, каде што владата треба да даде своја аргументација за фактите и за допуштеността и основаноста на апликациите, и потоа ние како апликанти се произнесуваме по однос на тие наводи, за да на крај судот пресече и утврди кој е во право. Вие подсетивте, јас да подсетам, првата апликација до судот во Страсбург била поднесена од поранешниот градоначалник на Битола Владимир Талевски пред 3 години на 3 ноември 2017 година. Потоа следували уште 5 тужби од Македонија поврзани со аболицијата на поранешниот председател Ѓорги Иванов. Прашањата се познати веќе. Едно од нив е индивидуализацијата. Рековте дека не сакате премногу да навлегувате, да откривате работи кои што можат да бидат употребени. Подоста, меѓу тоа е, може да го искоментирате тоа. Па јас мислам дека воопшто не е спорно индивидуализацијата.
има одлуки, одделни одлуки, за сека одлука има потоа одделни решенија донесени од страна на председателот, кои се повикуваат на таа одлука и кои решенија фактички го операционализираат одлуката, бидејќи во тие решенија се наведени конкретните предмети, истражни предмети по кои веќе било постапувано, што мислам дека тука нема проблем. Околу другото, дали може да се отповика помилување? А ние тврдиме дека не може, дека тоа што е направено спротивно на принципот на владење на правото. Но еве, да оставиме владата да аргументира да што мисли дека може. И дали воопшто помилување законско? Тоа е првото прашање, може. Меѓутоа, ајде оставиме. Ве прашам нешто. Не се за сите испратени апликации. Дали постои преседан, ако судот постапи за овие 10, тоа ќе важи за сите? Во принцип да, да. Уште едно друго прашање. Не се опфатени сите предмети и сите обвинети од СЕО со аболицијата. Што правиме со тие што не се аболирани? За нив тоа нема да важи. Еве, например, еден од најосудуваните, односно најголема казна која што добил, е Поповски, порано вработен во Министерството за внатрешни работи, Јоко Поповски. Тој не е аболиран. А аболирани се и други дела кои што не се од СЕО. Првим однос на тоа што е за СЕО. Факт е дека одредени предмети, значи цели предмети на СЕО, ниеден од лицава нема добиено аболиција. И тие предмети ке се тераат како што продолжиле. Не можеме да се повикуваме на аболиција. Конкретно за Тенк, да речеме, никој нема аболиција. Ни Гјоко, ни Гордан. Со прифаќањето на аболицијата, цело време, за актуелниот пример Заев, опозицијата вели аболираниот. Со тоа што ја прифатил аболицијата, признал дека е виновен. Дали е од морални причини, на овој начин, и вие или вашите клиенти ја прифаќаат вината, со тоа што се повикуваат на аболицијата, не веруваат во собствената одбрана, дека може на суд да ја докажат правдата, да ја докажат невиноста. Видете, тука не треба да се мешаат тие работи. Значи, аболицијата е донесена врз основа на одредени позиции кои што тогаш ги застапувал председателот на државата, на републиката. Ниту некојот од оно јас што го знам, ниту некојот тие што се аболирани признале дека се виновни, ниту пак од она што го знам веруваат дека се виновни. И историјата, односно овие години, покажа дека аболициите биле на место со оглед на тоа каква тенденциозност имаме во постапувањето од страна на судиите и обвинителите, и колку е неможно да се со правна аргументација, со изведување на теории на случај во рамките на судењата да се одбранат клиентите. Значи, класичен пример за тоа е Тенк, каде што буквално беа повредени сите принципи на правично судење, да не зборам за утврдената фактичка состојба, каде што крајно селективно беа ценети само тие докази кои што беа во прилог на обвинителството, беа земени во предвид докази кои што не би смееле да се користат согласно Уставот и согласно Законот за кривична постапка. И сега ми трета мислата, значи, не правата на одбраната не беа во целост остварени. И се испостави дека, според мене, дека тие аболиции со право биле дадени, затоа што во ова држава на регуларен начин не може некој да се одбрани. Че председателот не верувал во правниот систем, во правосудството, во судиите?
Па не знам, тоа е моја предпоставка зашто се дадени аболициите, бидејќи све беше ова исполитизирано уште од самиот старт, значи од самите објавување на тие незаконски снимени разговори, и се создаде една перцепција во јавноста дека не е спорно дека овие луѓе се криминалци, туку дека само треба во најбрза можна постапка да бидат осудени и тоа е тоа. Што далеко е од вистината. Јас ви благодарам за разговорот. Ти само за крај да ми кажете кои се вашите предпоставки како одбрана согласно до сегашното искуство, колку би трајало тоа? До крајот на наредната година, средината, какви се... Бидете оптимистички, би можело за една година, дури и може би до крајот на предпочетокот на летните одмори следната година да биде завршено. Зошто да не биде побрзо? Затоа што од таа одлука зависи и судството, зависи и правење трошоци на овие процеси кои што се во тек. Ако на време каже... Бидејќи е, ви вака... кажа, значи има одреден период во кој што треба да се обидеме да постигнеме спогодба, потоа има период во кој што треба да се произнесе владата, па период во кој што ние треба да се произнесеме, па потоа период во кој што судот треба да го стави сето тоа на куп и да пресече, сето тоа одзема време. Но, еве, доколку владата е доблесна, може... Ако нема намера да преговара, одма да каже дека нема намера да преговара, па да идеме веднаш на тој дел кој што се однесува на истакнување на забелешки по однос на допуштеността и основаноста на апликацијата. Пријателска спогодба. Тоа значи, треба спогодите за обештетување. Колку пари би барале? Малку да ја вулгаризираме. Не. Значи, обештетувањето е намалку битно во конкретниот случај. Но, ви викам, не би излегувал сега со било какви коментари кои се нашите очекувања или слично. На потек е владата, да видиме дали ти има што, имат нешто да предложат, дали се заинтересирани, па понатака ќе видиме како ќе се одвиват разговорите. Благодарам. Владко Илиевски, адвокат, застапник пред Страсбур во врска со предметите на СЕО, инаку сопрок на поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанковска. Добар ден, слушател на линија. Добар ден, Столе. Вака, моето размислување е следново. Аболицијата не сме под никој услов да важи и да биде повторно активна. Бидејќи само тоа ќе биде селективна правда, правда само за, мислам, неправда кон граѓаните, значи обичниот граѓанин ќе лежи во затвор за ситница, например за скршено стакло на некоја продавница ќе оди во затвор 5 до 6 години, а функционери кои милионски суми имаат проневерено во нашава држава, ќе бидат аболирани и нема да одговараат за ништо. Значи, ова не смее под никој услов да биде прифатено и усвоено, а и за бегството на поранешниот премиер Никола Груевски, мислам дека тука има замешано рака Министерството за внатрешни работи, му има помогнато да избега, бидејќи Груевски ќе правеше големи проблеми на оваа власт, бидејќи членството многу го почитуваше од неговата партија, нема толку поддршка Мицковски, колку што имаше Груевски, и ќе правеа протести, ќе им правеше проблеми, и да се старасиме од Груевски, ајде нека си оди, а во јавноста ќе прикажеме сосема друга слика. Значи, ако дојде до аболиција новие луѓе во време на пандемија да се искористи овој период, мислам дека народот треба одма да стане на јаки протести и да се спречи ова, зашто ова, ако се случи, Македонија нема да биде ни Д од демократска држава. Благодарам и пријатно. Пријатно. Ако сам не се пофалиш, не очекувај другите тоа да го направат. Па така, на официјалниот твитер налог на парламентот, администраторот го коментираше извештајот на Европската Унија. Вели, Собранијето ја подобри својата улога како примарен форум за конструктивен политички диалог и ги исполни своите законодавни функции, вклучително и преку усвојувањето на клучните закони поврзани со Европската Унија. Сите сами се фала да е Народна банка, вели, најдобар извештај за неа. Транспорт и врски има многу лоши забелешки.
железница, дали автопати, па имаше една забелешка, Европска унија дава пари и мотивира, стимулира градење на железници, и ние сме сакали автопати. Добар ден! Ве слушам. Повелете! Погласно само, ве молам. Да, да, ве слушам само погласно. И за деца во Куманово, што ги намести 8-те бранители, да загинат за нив, ја мислам доживотна казна не гине. А има докази за тоа. За други работи, нека си терат добри се, луѓе. Кој кого наместил? Чекайте се, зашто? Во Куманово, што ги гина 8 специалци, значи Гордана беше главна. Не беше княз Милос или Джорджа Петрович, тоа беше главна, требеше да тоа да одговара. Едно по едно ќе дојдат работи во ред. За диво насилје, така? За диво насилје, се знаеме со смиците, на тие што се дедовците загинати, се биле во контакт. Значи, за нив треба доживотно да се лежи, да не бара помилување или друго што. Ни сразу, никој нема, не може да ги врати тие луѓе. Тоа се намерно направени. И нека се тера, младите се добар детска, нека тера до крај работа и мислам дека ќе изтера. Добро, треба тоа се докаже се, не? Има докази, како нема до деда. Американци не дават докази, не дават. Благодарам, добар ден. Уште ја слушам, повелете. Ве слушам. Добар ден. Добар ден. Добар ден, меѓутоа во Македонија работа е до добровечер, така и спаѓа. Пошто темнината на Македонија е надвисната веќе со години, а никој ништо не мрда, еве политичари, правници, пратеници, се живо зема пари, невидени пари, Македонија оштетуваат на секој можен начин. Ови во летели толку се штетни што 2000 години, не 2 години, 2000 години Македонија толку штетни во летели немала. Меѓутоа и за оние другите не сакам многу да се грижам, пошто на Груевски му кажувавме обичните луѓе што треба, како треба. Тоа и служеше повеќе оние околу него што беа советници, обезбедувачи, ова, она. И на крајо Америка со овие нивни послушници и привозаници од СДС помогнаа да отиде во Мадарска. Гарантирано дека е точно тоа, дека со помош на американската амбасада, тој е проведен слободно, возен, прачен, отпрачен и така е тоа. Арно, ама, оваа наша нација на уште полошо иде, пошто, еве, гледам на интернет, владетел од сегашен што е Струмички, има намера целата државна земја да распродава. Што значи дека оваа наша нација, ако се дозволи и тоа да биде, обичниот човек утре да не чекаат ни работник од обичниот човек, ни браницел, ни полицаец, ни армијски службеник, ни ништо, пошто ќе нема. И така приросно население нема, ама ако се разочарани дека и земја македонска нема, тогаш хаосот во Македонија е неизбежен. Е тогаш ќе е огнот, ќе се разгори, и тогаш ќе е кукулеле, што овие групата кукулеле, ете тогаш ќе е кукулеле, ама сега се уште мислам дека се ќе има лагоден живот до крајот на овој милениум што не идува. А тоа не може да биде. Награнка е, лошотилокот е награнка во целиот свет, а камо ли макај нас? Ние една шака земја сме со толку лоши владетели. Што предвидувате? Крај на света, апокалипсис, смак света. Владетелите не воделе да задржават и за народот. Само да ни воделе. Како да станат капиталисти? Е, а капитализмот се гледа дека... Значи, вашата теза е премногу народ има. Колку има сега во светот? 7,5 милиарди, колку има? Близо 8? Како? 6-7 треба да изумрат, да остане една милиарда и да биде тоа оптимална бројка. Е, тоа го сакаат овие капиталисти што ги имат и лабораториите и научниците и се во своји раце, па прават какви сакат вакцини, какви сакат вируси, какви сакат... Добро, благодарам. Добар ден, друга линија. Добар ден, дали само погласно? Само погласно малко. Се слушаме? Да, повелете. Вака, ова последново ми звучи како она старата народна, зошто си ме мајко родила. Значи, кога синот ја обвинува својата мајка, зошто го родила и го растела,
да на крајот да го види таа виновна. Ова е истиот случај како и Хитлер. Да, има некаде во светот држави, има некои традиции, се слави смртта, ако ќе се роди некој сите плачат. Оти треба да се мачи. Ова е истиот случај како Хитлер, Гебелс и останатите да ја тужат Германија за тоа што ја предизвика Втората светска војна. Тоа е невидено нешто. Тоа е едно големо чудо. Значи, тие поранешни владари што владеја десетина години со оваа држава, сега ја тужат истата држава, дека таа ними ги натерала да прават така. Тоа е неразумно нешто. И ова што го слушат постојано со тој господинот адвокат, што се сето тоа го кажу како да не постојало, како да не било то така, како да ова, ова земја владеја некој друг или трет или тоа била под некој си марсовци или не знам кој. Тоа е чудо невидено. Благодарам и пријатно. Добро, адвокатот кажа, сопругот на Јакуласка, дека не им давале основни услови за одбраната да може да функционира и да го докажат. Тоа било, сето било невистинито. Тој го вели тоа, дека тоа не постојало, дека сето тоа што се работило десетина години било измислено. А молим те, тоа го нема никаде. Значи, тоа Втора светска војна, значи Хитлер ја измислил некој друг. Не е тоа тоа. Значи, тие не се виновниците, тие да тужат државата, дека таа ги натерала тоа да го прават. А судството беше нивно. Те беше ниво. Во Хитлерова Германија чи беше судството? Во Хитлер. Те, но забрането беше друг дима. Демократија никаква. И тоа е тоа. Нема судо што се зборува. Како може тоа да... Исто, детето да ја тужи мајка, зашто го родила? Па таа го родила и створила. Нема тоа логика, тука требало да губи, значи, да го ликвидира. Ај, пријатно. Пријатно, добар ден, повелете. Ало. Ало. Ало, повелете. Добар ден. Добар ден. Се слушаме, нели? Да. Е, видете вак, моје размислување, јас викам, или власта да замени, одма, или Македонија ќе замени. Ова нигде го нема што се случува. Захаријева убо кажа, сега што се буни, што се бунат нашите функционери, тоа вика што потпиша Зоран Заев, тоа ние ќе го примениме, друго не бараме. Значи, ајде да ви објаснам, да, чекај, чита, вака, читате ли до крај? Во договорот, читате ли до крај? За јазикот тоа што е потпишано, тоа ќе се почитува и така ќе тераме. Така рече Захаријева. Е, се, знаете ли што пишува за јазикот во договорот? Е, па, тие према тоа што го зборуваат бугарите, тоа е потпишено. Не, знаете ли што пишува? Да ви кажам што пишува, па после да кажете дали ајде, е тоа добро или е лошо. Ајде, не знам. Пишува. Не сум го прочитал. Согласно, согласно потпишен на јазикот, согласно Уставот на Република Северна Македонија, заприка македонски јазик. Така стои. Така е, веќе цитирам. А, добро, добро. И па тогаш ако е така, дали се согласуват? Јас не. Така го знам. Еве, ако не сум во право, нека ме, ќе го најдам сега и договорот. Добро, ајде околу тоа толку. Сега би кажал, ребаланс ќе прават на буџетот, ги повлекуваат капиталните инвестиции од пругата парите, ги враќаат назад, ребаланс, иначе како ќе прават? Тие предвидени за пругава, и зошто сега? Затоа што локални избори доваѓаат, треба да купуваат гласачи. Ја не знам ова власт докаде државава ќе терат надолу. Второ, како може аболиција... Ја слушавте ли темата? За Страсбург зборуваме. За аболицијата на Иванов. За извештајот за правосудството. Тоа сакам да кажам. Аболиција на Иванов. Дали важи или не важи? Овие вика сега не важи, овие барат да важи. Од друга страна, треба и за Заев аболицијата да се симни тогаш. Не може за еден вака, за еден така. За овие аболицијата не важи, а за Заев аболицијата важи. И то таа аболиција од Заев докажана е на 8 милиони евра. А овдека, ука-бука, што беше тоа проблемот, и не знам тамо тој 200 000 евра го терете од Битола глумецот, и ама нигде не видов 8 милиони евра за 8 милиони евра аболиција. Треба, ако завземат став, треба еднаков да завземат за сите, а не само за едни, за другите не важи. Пријатно и убав да имате. Пријатно.
Да го најдам само договорот. Чија има слушател или треба да одиме со реклами? Здраво, здраво. Реклами. Здраво, а, здраво. Македонија. Ајде, здраво Македонија. Здраво Тале. Здраво македонци и други добродушни луѓе кои ја сакате Македонија, пошто Бог ни ја дарил, тука сме родени на света земја. А оние што ја мразат Македонија, што за пет пари ја продаваат, Господ нека им прости, пошто како јуди се исти, понивен избор. Не, јас им велам да се достојни луѓе, но одбираат да се јуди, са изборот секој се ги има, но Јуда завршил, знаеме на кој начин, кога го предал Христа, нека внимамат, отиди, тој лукавиот, таму ги носи тие што го почитуваат лукавиот, а не Бога. Што да кажиме, са види вака, соле една работа и делат од Груевски, и сите, значи, тие кои се невини осудени, ги гледаме по цела Македонија. Еве, тука сега сум паркиран пред катна гаража во Прилеп. Во време на ВМР во Прилеп се направија две катни гаражи, четири нови цркви, стотици улици се асфалтира во цела периферија, се направија четири спортски сали, реков, за училиштата, патишта до Зрзе манастирите, до Трескавец, до многу манастири, Ленище, Селце, патишта, конаци нови во Зрзе, конаци нови на Трескавец, Филип II македонски арена, каде еве голем поздрав до наши македонски фудбалери, каде нали се пласира во финале за Бараш, нели? Чи Филип II македонски преубава арена. Нови автобуси, нови авиони, крст на водно, жичара на водно, да не ги бројам, стотици добри дела. Зголемени 100% пензии, без пари превоз за ученици, студенти, сместување без пари во интернати, то се стотици добри дела. Ја бранеше Македонија Груевски и ВМРовците и Гордан Јанкуловски ја бранеа Македонија. И во, нели, во таму горе во Бродес, нели, од терористи, Гордан ја бранеше Македонија, терористи албански, и во Кумановско диво насели. Се без замисли, ај, абсурд невиден. Гордана и Груевски осудени, дека набавиле, нели, службено возило Мерцедес, за кое кажува Вучич, српскиот председател, го брани Груевски, вика на исти начин и со иста постапка, набавивме и ние во Србија, и Рама рече и Албанија на исти начин набавиле исти Мерцедес службено возило, иста постапка се, иста процедура. Како во Албанија и во Србија никој не е гонет за иста постапка за набавка на службено возило, во наша Македонија криминалецот и велепредавник Јуда Заев го линчува Груевски и се глеј, значи Заев за 3 години СДС, 4 години, абе кокошарник не направија, нушник не направи во Македонија. А се го слушали Вучик внимателно, што вели? Тадич го купил, тој е министер? Не, Тадич туку преку БИА, безбедносна, како се вика, информативна агенција, нашата, да. АНБ, порано ДБК. Се да. Го слушали до крај што вели? Он се однесува како крал. Шта да му радим сад? Остало е овде. Потрошио много пара, ali, е, така зборуваш. Ама знаеш шо, кај се пари... Не треба он така да зборува. Ако е све чисто... Нека го пушти тоа, другите институции да го решат. Не, он, Луи 16. Само дозволи, ей. Одговори ми, ей. СДС-овци ве се најголеми југоносталгичари и, иако сега се антикомунистички НАТО марионети, за нив е Бог Тито. Ами Тито во негово време набавил 85 најлуксузни возила. 85, не едно како Груевски. Дали исто би го осудиле по 2 години затвор Тито? Ај со Тито прави се споредо. Кој смеел Тито да го осуди? Ма Тито не знаел, он не ги набавувал, други ги набавувале. Ама за себе ги трошил 85 возила, или не знам, подземен град 4,5 милиарди евра за подземен град. Лоша ти е споредбата, не можеш Груевски со Тито да го споредуваш са. Или сакаш да го споредиш? А Тито беше джелат, ей. Значи, да не споредливи се, Тито беше джелат, луксузер, црвен буржуј. Джелат, никограбна манастирот Прохор Пчински, нели, таму нема сега ни знак од Асном, Тито беше, да, Тито беше джелат, диктатор, а Груевски беше ангел по дела и по... Добро, како... никому ништо, и, немало, криминал, немало, ништо, аболиција сега се заврши и готово. И сега види, ей, столе, една работа да кажем, ей, дали може фетаи, перверзна и криминална, која за себе си зема над 100.000 евра, баш ка чека, плата... Чека. Зошто перверзна? Зошто перверзна? Ами, по многу работи памтиш дека цитираш селски гадости.
знаеме дека и, со Гаврил Буберски си имали интимни односи таму на работно место. Па, така, чекате сад. Знаете, питај. Сека да пишуваш, што пишуваш. Первезно, значи нешто друго, добро, окей. Па, псуја на говорница, памтиш, да не ја цитирам сега, јас не сум како нези. И са видијај, Фетај шо носи бунда од млади за јачина за 900.000 евра, така? Па што други пари, значи ја студи... Откај ти е таа информација, 900.000 евра? Знаеш како? Е, мене ми се јави на Фейсбук лично жената која тие бунди ги правела. На Фейсбук, и чини кошта тоа 900.000 евра. Да, бунда од млади зајачина, бели зајачина. За Фетај и за Ленин Христовска. Много пари тоа. Е, километар автопат до Штип тоа. Што ги прави тие бунди, ей. Разбираш? Вика, толку вика беа дрчни среде лето, бара најхитно да се заколат многу малечки зајачина. Та им рекла, дај нека подпораснат месец-два, па да ги заколиме после. Ајде, кој ќе ти се јави на Фейсбук таа пријателката, пушти ја кај мене на Фейсбук, да се договориме у некоја емисија да ја пуштиме. Заборави која жена беше... Сега заборави. Па ја имаш пораката, нели? Она ти се јавила. Ама ми го хакира старио профил. Има там 5000 пријатели. Ома се снајде се. Добро, Тали, имаш уште една минута, треба реклами да пуштаме. Е, столе сега вака, ќе да кажам, нека ни е честити вековиц, утрешен 11 октомври. Нели, јас сум од Прилеп, од градот Херој. Но иако сум од Прилеп, ќе кажам дека доста вагите за Македонија да се спомнуваат. Во Шарло, македонецот, исто прилепченец, Методија Шаторов Шарло, голем комунист, тогаш нели борец за Македонија, организирал партизански акции со Скопскиот одред далеку порано. А во СФРЈ ни наметнуваја комплекс на помала вредност дека ние, наводно, неспособни македонците, не закаснеле со востание. Е, тоа беше удбашка вага на Темпо, на Тито и на тој и на Колишевски, да го уништат македонецот Методија Шаторов Шарло. Е, така, знаеш, нека ни вековит 11 октомври утре, ако можам, ќе појдам на могила и да ја запеам таму јавно пред сите, едно име имаме, во душа го носиме и се вика Македонија. Ови од СДС ги повикува македонците, кади да слават дволичниве СДС-овци, да појди народ македонски, да пее македонски песни патриотски. Добро, доволно време ти дадов. Благодарам за јавувањето, реклами, па се враќаме. Стадион. Емисија за вашата вистина. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Ариз де Грас. Чисти за час. Со љубов ком вас. Ариз де Грас. Сега и во ново пакување од 650 мл. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе канал 77. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк. _ Фейсбук. Канал 77.мк. _ Ютуб. Продолжуваме понатаму. Спробуваме за Страсбург, судот за човекови права. До сега имавме една ретроспектива околу тоа како течеше аболицијата и повлекувањето на аболицијата од страна на председателот Иванов, па имавме и разговор со Владко Илиевски, сопруг на Гордана Јанковска, нејзин адвокат и застапник на апликации пред судот во Страсбург, токму на оваа тема. Добар ден, повелете. Ало. Ве слушам. Во врска со разговорот на претходниот, јас ќе му поднесам во обвинителство да докажи тоа се што кажуваше дека било толку цена, толку право, толку криминал право. Во обвинителство што ќе поднесам... Зашто зборувате? За јачината? За тале што тој кажуваше некои факти. Ако му рековте вие, дај ми доказ, се служи со лаги. Значи. Во обвинителство ќе му поднесам да докажи све тоа што... Тврдеше дека правиле некој таму нешто. И
Оставете го на нашиот. Дали човека. Свесен што кажува дека груби и Ахмети се почесни од Заев. Никаде не ги спомнува нив. Значи, заради нив беше, заради таа химната, сето проблем беше во собрание. Значи, тој човек се знае што збора. Ова околу аболицијата, околу Страсбург, околу Сусато. Аболиција не смее да има начина за никој. За никој. Ним најмал граѓани ни најгоре. А да се избриши, да се избрише законската можност председателот да може да, да помилува? Не, не, видете вака. Тоа може да, да, да помилува. Ама има основ. Ако нема основ, нема. Се со основ. Како овој талиш тврдеше, ако има основ тоа, покуреше таа цена, некоја бунда шо била, тоа, да, ама ако нема, се тој ќе одговара. Многу пари, 900.000 евра. Шо бунда е... Ќе одговара. Добар ли сте вие, добар ли сте? Добар се, зака што малко ми се, зака... Засуши градот, извинете бос. Напите се вода. От кај се водат? Та си случи. Режија, да прошетаме со пораки, со коментари, или ја муше еден слушател? Габи, кои се коментарите до сега? Да направим еден пресек. Ајде, столе. Сите да се аболицираат само од плаќање на сметки и слично, еден од коментарите оставен на чатот на mms.mk, што да се каже, Македонија скоро стана задна во се, сите не прешиша, ама нема скоро во која спора не сме задни. Темата е кучињата лаат, експертите кажуваат, закон има, ама рамиите се повеќе му се недостапни на законот. Море нека се затворат, само не знам како горди излезе гулаб за одстрел, како стаса таа да биде тој еден од илјада кој ќе биде осуден, таква е кај нас борбата со криминалот, еден ќе лежи од илјада арами. ДПМН е ја доби власта на 60 пратеници за да ги чисти криминалите кои како опозиција ни ги обелоденуваше. А што направи Груја и фамилијата? Ги земаа рамиите од СДС за свои советници и ортаци и почнаа да играат мајтап со народот. Продолжи пак да ни кажува каде краделе, место да ги суди. Борбата на ДПМН, власта со криминалците, беше сведена на циркус, представи пред камери и само на оние кои јавно зборуваа против фамилијата. Што мислите? Само сестра Љубе, Велија, Кежо го кршеа законот. СДСМ, ДПМН, мафијата ротира 30 години на власт само за да украдат и потоа, ако јавно не се експонираат во јавноста, никој не ги гиба, па макар краделе и деца од мајки, зошто обвинителството не врши ревизија на работата на бившите градоначалници во случајот од ДПМН, за да види како работеле сегашните градоначалници, ги штитат предходните, а тие ги советува како законски да крадат. Ова се дел од коментарите. Нашите слушатели може да ни испратат коментари и прашања, да ги остават на социјалната мрежа Facebook, каде што може да ги да го најдете нашиот профил facebook.com/канал77, исто така и на Twitter. Може да ни оставите и порака на kanal77.mk/chat, на Viber, исто така може да ни пишете на 072-607-777 или пак да ни се јавите на телефонските броеви и овде да го слушнеме вашето размислување. Јам јас некој твит интересен. Дека има причини за славење, сметај Гора Станковски. Тој во твит на темата пишува: ЕУ ги пофали за кооперативноста, успроведување на преспанскиот и бугарскиот, а ептен за тиранска у последниот извештај. Еве препорака во твитот на Тања Каркамишева од пред две години, октомври 24.2018. Иако се спореди со актуелниот момент, според професорката,
далеку сме од целта. Не семе, ние Европа во МКД, никој од надвор нема да го стори тоа за нас. Го лажат народот, сите оние кои проповедаат европски вредности и мислят дека ова е патот за Европа. Крими пазарот со партениците, корупцијата, митаджиството, полтронството, судството се далеку од ЕУ вредности. Каракамишева со иронија коментира во твит кој се однесува на помилувањето и реакцијата на власт. СДС тврдеше дека Иванов го прекршил законот за помилување со подпишаните аболиции. Се секавате, вриштеа, се треска од земја, му ја палеа канцеларијата, но никој од нив не му поведе постапка импичмент. И види сега чудо, министерот вели дека во Страсбур ќе докажувале незаконитост. Да, постои контрадикција. Твит кој помилувањата и сега мешаници околу нив ги поистоветува со театарска игра. После целата фарса со помирување, помилување и конечно амнестија, со срешката на врвот во вид на преквалификација на делото што треба да ја изведе и јавното обвинителство, можам со сигурност да заклучам дека на 27.4.2017 година, 27 април, сме гледале директен пренос на театарска представа, а не реалити шоу. Продолжуваме понатаму на оваа тема, Страсбур, правосудство, извештаи бескрајни, забелешки, препораки, охрабрувања од Европската унија со професорот Гордан Калајџиев. Професор, дали се слушаме? Ало, професоре? Режија, докај сме со комуникацијата? Ало? Професоре, дали се слушаме? Направете повторен обид да воспоставите контакт, а јас ќе продолжам со титови. Твит како виц, но не е далеку од реалноста. Добар ден. Имате апчиња за помилување? Немаме. Иванов сите ги купи. Комесарот Васи. Еден педантен твитерџија направи ранг листа со помилување. Режија, докај сме? Ало, професоре? Еве ја листата на сите кои имаат повеќе од едно помилување, а на листата се и екс-разузнавачот Верушевски, како и лидерот на СДСМ Зоран Заев. Мислам дека и Црвенковски беше во таа листа на Зоран, односно на Иванов. Да, на Иванов. Имаме проблем со комуникација. Еве ја листата. Милена Киевски, 16 пати помилуван. Гордана Јанкуловска, 11 пати помилуван, меѓутоа еве незиниот сопруг каже дека за тенк не била помилувана. Сашо Мјалков, 6 пати. Никола Груевски, 5 пати. Мартин Протугер, 5 пати помилуван. Кирил Божиновски, 4 пати. Горан Груевски, 3 пати. Ирена Мишева, 2 пати. Јупче Тодоровски, 2 пати. Зоран Заев, 2 пати. Зоран Верушевски, 2 пати помилуван. Е, ова е таа ранг листа. Груевски веќе е во Грција. Ало, дали се слушаме, професоре? Да. Е, имавме малку. Професоре, вие како пророк уште пред колку време кажавте дека ова ќе се случи. Сега како да ви е малку криво или не ве слушаја на време? Па не треба човек да биде пророк, треба само да го познава правото. И практиката на Страсбург, која што ние е практично активно да следиме повеќе од на 10-15 години, како е актуелна и многу брзо се развива. Така што овој случај што се споменува беше доста интересен, предизвика внимание, релативно познат, така што не е некое откровение. Беше познат на сите, само приказната е што кај нас работите кои што не ви одговараат и ставаме под тепих и после кои ќе дојдат нож до коска, тоа
тоа, као студенти дека учат три дена пред испите, не иде тоа. Во старт има една контрадикција и во твитовите ја има. Прво се проблематизираше законитоста на аболицијата, па после тоа, како беше повлечена, немаше никаков проблем, никој тоа не го проблематизираше и не покрена постапка против професорот Иванов, тогашен председател Иванов. Меѓу другото, во советите што ги даваат некои луѓе и експерти и јавни лица до владата, е токму тоа дека може да биде проблем. Ако било проблематично целото тоа што се случуваше со облицијата, тогаш би требало да покренат постапка за одговорност од Иванов. Па јас тоа исто го кажував на времето, дека ако сакаме да покажеме вистинската слика за аболицијата, односно помилувањето, луѓето малку мешат да знаете аболиција и амнестија и помилување. Значи, има формата за поединци помилување, за група врзоснова на еден поширок настан амнестија. Тоа е исто така еден дел од незаконитоста на случајот, бидејќи Иванов даде де-факто амнестија, што не е областен. Значи, он не може за ваков поголем случај, за поголем број лица, да дава амнестија, а он даде голем број поименични помилувања. И тоа е еден дел од проблемот на незаконитоста. Но аболицијата е еден дека во фаза, во смисла, луѓето се ослободуваат, уште не се од не одговарале, се ослободуваат од било каков проблем. За разлика од други форми кои што може да ги практикуваат, да се практикуваат или користат во подоцнежна фаза, например, веќе осудени. Тоа се за политичарите не се незначени зори и тие прашања, бидејќи ако е нифо станува сомнението со кое што има после тешко да ја градат кариерата, дека евентуални кривишни дела против нив не се разјаснати. Кога ова што прашате вие, проблемот дома изгледаше поголем во давањето на акцентот беше на незаконитоста и политизираноста во давањата на помилувањата. И изгледаше како спас тоа што ги повлече. Меѓутоа, повлекувањето е вистинскиот проблем од аспект на меѓународното право и практиката во Страсбург, бидејќи Страсбург гледа поинако на случајот. За него се додека не е сериозно оспорено давањето на помилувањата, Иванов е легитимен председател и постои предпоставка дека председател на една држава е сериозна институција која што не се зафркава со давање взимање амнестија или помилување на луѓето. Во тоа е големата разлика. И проблемот на меѓународно право е токму земањето, односно поништувањето. Бидејќи се прави подоцна, тоа го нагласуваат Грчкиот Врховен суд, дека помилувањето дошло со закон подоцна и е нов закон на штета на двајцата што бара, за која бара екстрадиција Грујовски, тој не знам како се каже премиер. А во Лекса го нагласува суштината на проблемот Европскиот суд, дека државна сериозна институција или софте државата генерално не може да си игра со судбините на луѓето, им давате на спомилување, утре им го зима. Си направили една анализа и заклучили дека у принцип и за помилување не е предвидено никаде одзимање. И предвидувањето на одзимање го гледаат со големо сомневање, во смисла на изигрување на правото, затоа што луѓето имаат некои предходни очекувања. Има пропишани правото, многу се базира во функционирањето на правната сигурност. И тоа е сега на кое што алудира судот во овие случаи, дека за овие луѓе немало правна сигурност. А се нагласува и фактот дека според домашниот правен порадок и во Лекса и кај нас, откако е дано помилувањето по закон за кривична постапка, таа требала да се опре. Мислам дека тоа член 304 од ЗКП. И тоа не е направено, бидејќи се е очекало да бидат повлечени, се правило на тоа. Кога
posle vreme, može bi ušte togaš pri, pri žalbi i drugi prigovori, naprimer prigovor protiv ovdjenijeta, na koga se polikuvali na Leksavi, a kombinetite. Ako naši da sudili su obrele hrabrost, pa go opišale pravnata pričina zašto to je napraveno, a ubavo je argumentirano, kje je bila polesna situacija. A vaka se gleda da je imalo problem, на кој што сите се оглушувале и сеја судовите, значи с разбор не му е тоа симпатично судовите да влезат во таа политичка приказна. За нив во законот пише кога има помилување, постапка да ќе запре, а они не ја запираат и чекаат да биде повлечено. Тоа е нешто што не е многу законито. И затоа велам, за Страсбург да свати зошто ние сте тоа сме ги правили тие мали правни повреди, да речам, и калкулации, треба да свати дека се работило за луѓе кои одговарат за сериозни повреди за човек и права, земени во целина, тоа е ОКР. И бидејќи меѓународното право не дозволува, он инсистирајќи на правната сигурност, во поединечни случаи дава предност на правната сигурност. Меѓутоа, не и за тешки повреди на човек и право. Тие тогаш имаат кај нив, едноставно не се дозволува ни помилување, ни амнестија. Меѓутоа, до сега, во практиката во светот, пред тие судови кои што одлучувале обшта на овој основ, на Страсбург цитира Интерамериканскиот суд за човек и право во случај 2, се цитираат кои тешки повреди, тортура, вонсудски екзекуции, исчезнувања на луѓе, а тие се типични проблеми за Јужна Америка и нивните диктатори во едно временски период, што е практично изгледател постово. И ние треба да покажеме дека проблемот на заробена држава е таков сериозен проблем на човекот и права. Ама за тоа треба да се покаже тоталитетот на случаи, извештајете при да ова, она. Сега Страсбург, дури ни овие 10 случаи не се во еден предмет. Тоа е многу чудно и е лошо за нас, за нашата стратегија. Се поделени две групи слични предмети, што е невообичаено. Јас се надевам дека тоа не е некоја ујдурма по кулуарите таму во судот. И тоа ќе ви кажем сериозен проблем, што таму е човек... Да, алузијата ви е влијание на Баджанакот, на Јалков, тој треба да се иземе, Илиевски. Па и да се изема, он ќе има влијание. Значи, он е таму судија, е колега на тие судији. Он до сега можел да им се прави многу фин, да им прави ситни услуги, да ги поддржува, без тие да знаат дека пазари со нив. А тоа име познато на нашите судији. Посебно во повисок инстанци, кај што има затворени сесии од апелација и нагоре. Кај што луѓето си имаат знати дајми на предмети. А човечки они, човечки попуштаат, дури да не се свесни на тоа. Руча со нифон, ме разбирате? Се кажуваат приватни работи. И кој ќе го прашаат што мислиш за ово, он ќе напреја на фаца и доста е. Као да ме доста е да кажа, бе, повреда тоа се гледат километар. Ме разбирате ли што ви кажам? Да. Но они нема ни да знаат дека ги корумпирам. Е, се и е бига. Дали може, има прашање од слушател, дали може Иванов сега да одговара? Па Иванов може и сега да одговара, ама тоа тешко дека може да се очекува, се истинно да ви кажам. Во нашиот систем имаше многу прашања сме ние поделени и никако да пробијат вистинските правни аргументи. Секојаш и во правната битка има некоја политичка страна, што да ви кажам. Например, професор Очкарич тврдеше дека неговиот имунитет како и е сличен со мен на претендиците и дека опфаќа само привилегии ке притворот, да не може да оди притвор без да тоа одлучи собранието. А не и за материалната страна на одговорността. Има други мислат поинаку. Сложена беше процедурата за политичка одговорност преку Уставниот суд, кој што имаше состав кој
што не одговараше, условно речено политички. Сам гледате со самата приказка која ние ги вовлекуваме институциите, ги препознаваме политичка, по политичка боја. Тоа е у суштина катастрофа за еден правен систем. А ние професоре, от тоа, бевте... да. От тоа не сме излегле, дури упаднахме во по-голема криза. Лани која се носеше закон за јавно обвинителство, буквално се подели институциите, при што многу неприродно кривичниот суд се сдружи со обвинителството наспроти Врховниот суд и од нивна страна Министерство за правда. Тоа е... Професоре, бевте најголем застапник специјалното јавно обвинителство да остане како таков систем кој што ќе гони висока корупција, криминал. Па ја искрено да ви кажам, гостема сајо. Бевте силен застапник, поборник за правда, како што личи работата и правдата ќе ја снема околу овие предмети. Тоа беше нема правда, нема мир. Сега ќе испаде нема правда, има мир политички. Што да ви кажам, значи јас и многу други луѓе упаднавме од таа приказна многу искрено и бона фиде, очекувајќи дека вистински може би е дојден по она што го доживеавме, мислевме дека она што го направи политичкиот врв на ВМРО во времето на Груевски, дека е дно за правната држава и за човековите права до сега во Македонија и во поновата историја, мислам. И луѓето наистина верува, и ја лично верував, дека тој проблесок ќе донесе правда. Јас имам дадено изјава дента која дознам за специјалното СЈО и ви кажам, моја прва реакција правничка беше дека тоа не ми се допаѓа. Специјални органи, специјални судови, не. Тоа во принцип не е добро. И тоа во Европа на тоа се гледа многу со недоверба. Дојде под влијание на американците, они имаат тој тип на јавни специјални обвинители за посебни случаи. Меѓутоа, може да мислам дека на светски план за локов поред на случај и овој тип на проблеми е нашето специјално обвинителство беше уникатно и веројатно ќе биде изучувано на генерален план. Но после тоа, и бевме понесени од таа приказна дека е искрена. Што да ви кажам, јас доживав огромно разочарување која сватив лани дека до кампањата на Стево Пендаровски се поддржуваше СЈО и се јави нова идеја демек толку да се поддржи СЈО да достане трајна институција. Тоа и у кампањата и него му беше едно трите точки. Сега ме чуди он што уста не отвори. Јавето му се прашате го зошто не отвори уста за пропаѓањето на СЈО, а му беше едно трите точки дека ќе се бори СЈО да обстане и да биде контролор на злоупотребите на политичката власт. И од денешка преку ноќ, која донесе таа одлука, ние уште не знаеме. Меѓутоа се преклонија и СДСМ, и странските амбасади, од денешка тие некако не толку активно, поише со ќутење, дека се може да згасне, треба да згасне, и пак со правни проблеми со мускули. Слично како ова со одзимањето со поништувањето на помилувањата, не беше јасно на нас правниците дека од прв момент кога почна да се збори за помилување, дека ќе се соочиме со Страсбург. Не е тоа од лани, тоа е од првиот момент тој факт. Можно ли, ја не верувам многу во теории на заговор, можно ли ова намерно да грешиле, рековте веќе што требало се направи, не било правено и од обвинителите, и од судиите, за на крај сето тоа да изгледа шашево и да падне, завршија проектите, имаме Преспански договор, имаме Бугарски договор, имаме НАТО, здравје да ја имаме Европска унија, па и странците малку да мижат, да замижат, да минуваат. Па може тоа да било дел од математиката кога се одземени помилувања. Тоа дека ќе ги одземе, ама после у Страсбург ќе ги добиеме. Тоа веројатно е, би рекол, многу веројатно е дел од пресметки, дел стратегијата во моментот кога е повлечена. Кои какви пад математики тука правила на подолг или пократок рок, не знам. Но едно е сигурно, обичниот човек, ја се бројам меѓу нив, и неговата суштина смисла за правда
Ič не се поклопува со она на политичарите. Они се први во обетувањето на правда, а први ке ја продадат, а која ќе им биде тоа практично корисно. Така што за тоа јас инсистирам, политичарите треба да се трмнат од правниот систем. Нема што да носат они реформи, закони, ке го остават тоа на академската јавност, самите професионалци во институциите, а тие се трета власт. Нема што да се пазарат партиите за решенија, вклучувајќи и процесни решенија, кои што со сила беа внесени во законот за обвинителство, меѓу себе, а на сметка на некои правни принципи. Дури и на една обшта правна култура. Значи, беше непристојно процесни прашања да бидат решени во закон, кој што уредува организација на една од страните во постапката. Тоа не е нормално едноставно. Колку сака, нека се фали бившата министерка, дека е тоа прогрес, тоа е да речем, едно фијаско за правото, правниот систем и министерството што го водеше. Така што ние сме дојдени до преиспитување да некако да ги убедиме политичарите да ги трнат рацете од правдата. Тоа нема да биде уопште лесна задача. Они си имаат земја на тоа како нивно стекнато право, кој ќе дојдат на власт да си играат малко за правниот систем. Малко беше контрадикторно, да завршиме со ова. Од една страна во извештајот бараат заплеја на пари да проработи бројчаникот, од друга страна судот во Страсбур, кој што е нели дел од европскиот систем, го прави ова што го прави сега со аболицијата. Баш со тие дела со кои што треба да се враќат пари да проработи бројчаникот. А сега, ете, препораките што ги дава Европска Унија се повеќе со нагласок на политички ефекти, во еден дел криминална политика, без да се става некој поголем нагласок, како што тоа го прави судот во Страсбур, кој што не се бави со криминална политика, он трга од тоа дека во правото правдата може да се постигне само на определен начин и не по секоја цена. Таа е една постојана правна битка, која што на светски план има своји ниски и високи точки, меѓутоа преовладува сваќањето дека процесната правда и начинот на кој што ние ги судиме обвинетите, да наречам криминалците, е огледало на нашата цивилизација и дека ние тоа не можеме да го правиме со мускули. У крајна линија тоа би значило исто како да ги цепаме одма на улица и уопште да не ги судиме тогаш. Значи, они имаат право со почитување на сите правни гаранции, чувајќи и по-широки принципи на правишност, правна сигурност и слично, да се дојде до правдата. Ние сме спремни, како цивилизирано обштество, некои криминалци да ги пуштиме, ако не можеме да ги осудиме во правишна постапка. И тоа е главната грижа на Страсбур, односно судот за човекови права. Европската комисија има малку велам поинаква призма, она повеќе го фура овој дел, што го викаат криминалците crime control. Таа е вечна битка меѓу crime control моделот, што бара повеќе ефикасност на гонењето на криминалот, и она што американците викаат due process или fair trial, што е човекови право во кривишна постапка, што вика чекај, не по секоја цена, само ако е тоа во правишна постапка, со почитување на гаранции, бидејќи ние не сме исти со криминалците. Ние ги почитуваме правата на сите, па и на криминалците. И ако можеме да докажеме во една пристојна постапка дека се криминалци добро, а не со тортура, не со правни финти, не со сила продолжување на роковите. Ние буткавме овде работи со сила, помилувањето со сила. Рокот што беше неспорен, да не се лажеме дека беше договорено и Заев призна, и Иван Хојте призна, дека им даваме специални алатки, ама и тоа е сериозен потрес за правниот систем и политички, им дадовме рок на СЈО. И они беа и самите свесни за рокот. По две години, некој ги подбусна, море шибај со нови обвинения. Ајде на мускули.
после видат тонат, ајде ким ги земеме пак на мускули од притвор со писма што не ги покажа. Ајде нека го покажа писмото на Катица да го видиме. Дали е пишувано со два различни, на два различни методи. Не знам, две верзии се, пола на машина, пола ракопис или пола печатни, пола ракопис. Ама имало проблем тоа самите од СЈО го кажа. Го кажа, републичкото обвинител ниеднаш не го покажа писмото. Не можете така да градите доверба. Не можете со свесно кршење на правото. Тоа не го разбират луѓето. Дури и некои правни аналитичари ми беше до тога симпатичен на Петар Русовски во еден момент кога се дискутираше ова како се земени предметите. Бика, ако не постои правен начин, ќе се најде друг начин. Не може така. Нема друг начин. Или го правиме како што треба, или никако. Да. Јас ви благодарам. Тоа е приказната и тоа е приказната на Страсбург. Што многу луѓе не сфаќаат, они мислат дека ова е игран филм и се знаеме кој е добар, кој е лош, па ќе му попуштаме на лошиот. Ме разбирате, тоа е Трти Хари приказката. Да, и ако гледате Трти Хари, која знаете дека лошиот е многу лош, ќе се сложите и да му пука во колено, што му го направи Клинт Иствуд во филмот. Да, му, ме разбирате. Така, луѓето мислат дека знаат кој е добар, кој е лош, и методите не ги интересираат понекогаш. Да, му тие шпагети вестен имаше и грди имаше таму, така? Ово е Трти Хари, добар грд, лоше друго. Да. Трти Хари е типичен филм. За оваа приказна во Крденото право, дека има начин на кој што ние можеме да стигнеме до правдата. Не е било кој, не можеме да ги пукаме у колено. Благодарам, професор Гордан Калајджиев. Реклами, па се враќаме. Стадион. Емисија за вашата вистина. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Чисти за час, сој любов ком вас, Арис де Грас. Сега и во ново пакување од 650 милилитри. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк _ Фейсбук. Канал 77.мк _ Ютуб. 11.34 минути. Го слушнавте професорот Калајджиев. Добар ден, имаме слушател. Ало, добар ден. Ве слушам. Ај, поздрав од Битола. Е, Столи, дали се сетиш, а поготово и Весна, колку емисии потрошиха кога велевме дека треба типој за председатели на СЈО како Гордан Калајджиев. Сега човекот толку фино, толку разбрано, измеѓу редови ни кажа зошто е формирано СЈО, кој го владел СЈО, како било, што било и кој стоел за сите тие аболиции, донесување, повраќање. Само будала човек не може да свати. Само будала човек не може да свати зошто е одбрана баш Катица Јанева со просек 6, за да може да биде лесно за манипулација за тие работи. Значи, оние истите што сега нас не терат на поштовање на правото и ни го мерат степено на владење на правото, тие самите растолиле ни велеа дека прво свршете ги наши да работи што ни се битни, ама не можеме. Народот е против сетото добро, тоа што ќе свршите на балкански начин и ние ќе стоиме за сето, за сетова што ќе го направи. Така беше. Сведоци без мене брутално кршење на правото, поготово на волјата на народот. Друг начин, друг проблем кај нас е па тоа што ние немаме, ама баш ни еден чист закон. Да речиш на пример, не е овој закон од самото донесување, да нема 100 барем толкување на овој или овој начин. Едино беа чисти законите кои ќе се работеше за заед. Е, тука нема дело, иако многу работи тука и се, не само што се слушае, како во бомбите за Груевски и за Вамаровците, него и се гледае. Меѓутоа,
не важи сетото. Така беше, да не се вади. Меѓутоа, сите овие работи се докажат дека се е формирано само за да ги држат под притисок и под пресија и со уцени вамаровците за да се свршат сите тие работи. Сите оние што беа наумени, за кои што знаја дека ќе има отпор на народ. Иначе тие ако сакаја, во периодот кој се донесуваја тие аболиците, може да се договора со сите обвинети што беа од ВМРО и буквално тајно да ги уценат. Ако не гласате за ова ние за кој што сме донесени на власт, тогаш ќе имаме активирање на сите процеси. Меѓутоа, во тој период тие ни во ниеден момент не се надеваа дека наследните избори 2016 декември ќе изгубат. И тие се мисле дека со еден удар две муви. Ем ќе свршат работа кон Запад, ем ќе се расчистат ене за секој пат кон вамаровците, ќе го задоволат народу за некоја си правда. Така беше столиш, да не се лажиме. Се покажа дека климавото нешто како што сега на крајот во завршните збори кажва Гордан Калајджиев, е точно така. Тие знаја свесно дека тие работи не се во ред. Знаја дека носат одлуки со непризнат референдум. Знаја. Затоа поставија референдумски прашања со 10 различни одговори местени во едно прашање. Меѓутоа, знаеме и кој се еден зад нив. Така беше. Меѓутоа, сега ти на крајот го прашав што овој човек што се јавуваја околу Захаријева и околу името. Не му прескопнуваше една реченица дека Захаријева сега бара ние како македонци, како наводни македонци да си одбериме нов идентитет. И спрема тој идентитет ние такви ќе влеземе во уставо, а према пишаното во уставо ќе се вика и нашиот јазик. Значи повеќе нема да би, ако ние сме северно-македонци, тогаш и јазикот ќе биде северно-македонски, а не чисто македонски. Значи, она што беше праено, да го уништи ВМРО, самото му се врати нагла. И сега што правиме? Кој ќе се расправа сега со овие изгубени живци, изгубени, да речам, денови од животот? Затоа што ова ќе се враќа, да знаете дека никој пат нема да има помирување кај македонскиот народ, дури ВМРО не ги врати сите овие работи за неправилно судените и живувањето. Да, во нивно време се случуваја многу грозни работи. Во правото, во правосудството, во извршувањето на санкции. Ама вие рековте дека нема поќе да има. Е, ќе има. Затоа што мора овој да се врати. Тоа е, мислам. Благодарам. Дали имаме друг слушател на линија? Или треба да продолжиме со пронештата министерка за правда, професорката Рената Десковска? Режија, докаде е комуникацијата? Дали можеме да почнеме со интервјуто? Или да прочитаме уште некој твит? Добро, барајте. Габи, има ли некоја интересна забелешка, коментар, прашање, веќе едно поставивме? Да, Столеве, на Фейсбук, веднаш под видеото каде што се стрима денешниот стадион, вели Саши Ивановски, Каладжиев се бори за СЈО за да пропаднат предметите на СЈО. Исто така има и уште една критика упатена до професорот. Така е тоа, кога нема да добие функција, одма се против истите тие што ги критикува предходниот режим, а сега ја оправдуваат и ја одобруваат аболицијата. Истото важи и за Калајджиев. Исто така имаме и коментари кои што се испратени на mms.mk во самиот чат. Вели, таквите ко Тале мора да разберат дека се што е кажано во етерот мора да биде подкрепено со доказ, или во спротивно, од секој кој е споменат може да биде повикан на одговорност. Јас би сакал еднаш да заглави на суд, па да научи како функционира системот. Она што е вистина во нашите глави не значи дека е вистина за сите. Продолжуваме со професорката Рената Десковска. Професорка, дали се слушаме? Да, добро утро. Добро утро. Зборувавме со Илиевски, адвокатот кој што аплицира во Страсбург, сопругот на Јанкуловска, со Калајджиев професорот. Сега стави на ред. А едно прашање директно. Чудни работи се случува. Гледам и сугестиите што ви ги даваат, односно
ги даваат на владата, вие не сте веќе дел од владата, одат во таа насока, зошто не е покрената одговорност, постапка за одговорност на председателот Иванов? Затоа што тогаш вие бевте, тогаш се критикуваше поради незаконитост аболицијата право. После тоа се заборави тоа, се прифати повлекувањето на аболицијата и никому ништо. Е сега тие проблеми, тие прекршоци, тие може сето ова во Страсбур да го одведат на страната на обвинетите. Нашиот устав предвидува постапка за одговорност, тоа е кривична одговорност на председателот на републиката, што популярно се нарекува импичмент, да се води со покренување во двотретинско мнозинство во собранието, а пресудата ја носи или одлуката ја носи уставниот суд. Значи, согласно нашиот устав, председателот за кршење на уставот и законите во вршење на своите должности одговара во таква постапка. Јас сакам да потсетам дека во претходниот парламентарен состав, значи тој што беше пред практично избран од изборите 2014 година, по дадените помилувања на Иванов беше покрената постапка за импичмент во собранието и се формираше комисија која што требаше да помине првиот филтер на тој импичмент. За жал, спротивно на деловникот на собранието на Република Македонија во тоа време, комисијата не беше составена онака како што се прави пропорционално од сите политички партии. Туку ВМРО-ДПМНЕ имаше апсолутно мнозинство во таа комисија. Сите други партии, вклучувајќи го тогаш и нивниот коалиционен партнер ДУИ, бевме во она што се вика помалата половина, значи помалиот дел од мнозинството. Така што таква постапка беше покрената, но беше јасно дека апсолутно собранието тогаш не можеше да собере двотретинско мнозинство, бидејќи гледате дека од самиот почеток ВМРО-ДПМНЕ не се откажува од она што значи незаконско работење на Иванов и дури незаконско работење на сите нужни представници. Значи нема критичка свест да се согледа дека некој кршал устав, некој кршал закон, туку цело време стојат на браникот на одбрана на криминалот и на кршењето на законите. Значи, таква постапка имаше, но таа не го помина филтерот на собранието за да продолжи пред Уставниот суд. Имаше прашање, е... слушате, дали сега може да се покрене таква постапка? Па мислам дека е нелогично два пати собранието да покренува постапка, особено што сега гледате дека тој не е председател. Резултатот од таквата постапка за одговорност треба да значи престанок на функцијата председател. Така што сега да, таква постапка е апсолутно нелогична да ја покренувате. За импичмент. Зборувам за одговорност. Да. Кривична, билока или тоа е веќе друга работа. Нашиот устав таква постапка утврдува. Значи тоа е одговорност на председателот. Постапка пред... што он ужива имунитет. И неговата постапка за одговорност е таа се предвидена во уставот, а не за друг тип на одговорност. Така што ние, како пратените тогаш во собранието, искористихме постапката што ни стоеше на располагање и тоа го направихме. Велите, има аргументи за одбрана на позициите на државата пред Страсбур. Кои се тие аргументи? Знаете како, или... во секоја... Во секоја судска постапка аргументи има и едната и другата страна. Секогаш има аргументи со кои што ги браните позициите. И секогаш судот на крај има така наречено слободно судиско одлучување и оценување. На крај носи одлуката дали ќе претежнат аргументите на едната или на другата страна. Јас аргументи кои што ги имав можност да ги слушнам од експерти од нашата држава, кои што се експерти по кривично процесно, кои што се по меѓународно право, кои што се адвокати. Значи, јас имам формирано тим кога требаше да се бара екстрадиција на поранешниот премиер Груевски. Соглед на тоа што сакавме да дадеме аргументирано барање за екстрадицијата, во тој момент тимот во кој што учествуваше и колегата Калајчиев и вадеа аргументи со кој што ја побива екстрадицијата, ја побива помилувањата
Исто така, бидејќи господинот Груевски имаше и решение од Комисијата за антидискриминација, се побиваше и одлучувањето на Комисијата за дискриминација. Значи, тоа барање беше засновано на тие две точки. Во делот на помилувањето, експертскиот тим извади аргументи од повеќе аспекти. Еден аргумент беше незаконитоста на помилувањето, дека не постои членот 11 во законот за помилување, а тоа е основата врз кој што практично Иванов ги заснова помилувањето. Значи, ако вие заснувате на нешто што не постои, не сте имали овластување да направите нешто, тогаш таквото однесување е незаконско. И тоа беше еден од аргументите кој што експертскиот им ги даде. Понатаму има аргументи дека според бројот на помилувањата кои што не беа кои што добија изглед на амнестија, значи со толку голем број на помилувања во еден момент, практично експертскиот тим тврдеше дека Иванов си превзел одговорност како да дава амнестија на толку широк круг на луѓе. Значи тоа и го докажува и тој дел покажува аргументи, значи дека практично не е правно заснована амнестија, помилувањето, дека Иванов излегол надвор од своите овластувања, дека тоа помилување е незаконски, а потоа вториот дел кој што се однесуваше на публикувањето на помилувањето и на крај третиот дел кој што се однесуваше на дискриминацијата. Еден текст кој што веќе е изработен од експертска група постои во Министерството и јас верувам дека Бирото за застапување пресудот во Страсбург ќе ги користи тие аргументи кои што се пишуваа во тоа време моите колеги, кој од факултет, кој адвокати и други експерти. Добро. Зошто тогаш судот во Страсбург, или тоа е воспоставена процедура, повикува на пријателска спогодба до 18 декември, ако не верува дека е направен прекршок? На некого му се укинати човековите права. Тоа е воспоставена пракса во која што заради економичност на постапката, судот кога не известува дека е покрената постапка против државата, во тој случај поставува одредени прашања што му треба да разјаснување, вие треба да дадете одговор како држава, а во исто време и се прашува дека до тој рок или дадете одговор па да влеземе во суштинска постапка, контрадикторен, кажу, кај се соочат аргументите, или спогодете се. И тоа буквално во сите предмети. Значи, и предмети кои што ги добива државата и предмети кои што се губи държавата. Ама тоа е класична вообичаена пракса за сите. Значи, секогаш имате можност да се спогоди државата со апликантите да не влегува во контрадикторна постапка. Обично, праксата покажува дека спогодување однапред, за да не се влегува во постапка, има најчесто кога имате пресуда која што се предходно се ја добиле. И таа пресуда, например, во таа пресуда практично имате начин на постапување на судот. И сега да не повторувате на особ истата постапка, имате, да речеме, многу апликанти со слични постапки, по тој случај се спогодувате пред да почне контрадикторна постапка, бидејќи знаете што ќе биде финалниот исход. Тоа ви е како медијацијата која што постои кај нас во парницата. Да. Значи ви дава можност предходно да се договорите и да не влегувате во судскиот процес. Така што самиот допис од судот со прашања и со даден рок во кој што треба да одговорите или да се спогодите, не преудицира ништо. Значи, буквално никаков став на судот, ниту дека едните или другите се во право во овој спор кој што ќе веројатно ќе се води. Ниту дека предност е на државата, ниту дека предност е на апликантите. Доку напротив, по еден мирен пат, по пријателско спогодување да се воопшто не почнува контрадикторната постапка. Професорки, последно прашање. Извештајот на Европската унија зафаќа еден добар дел од вашето министерување. Умерено добар или умерено лош? Делот на правосудството. Калајджијев, ако го слушавте, беше доста разочаран од тоа што политиката упорно не ги пушта раците од правдата, од правото. Јас искрено сум задоволна од извештајот на Европската комисија.
мислам дека е објективен и мислам дека дава признание на сите напори кои што се направиа во изминатиот период во билот на правосудството и генерално во правдата. Значи се препознава дека имавме навистина искрена волја во менувањето на законската рамка и хармонизирање на нашето право со европското право. И мислам дека тоа е еден голем комплимент, бидејќи ние досега, ако ги видите претходните извршта и постојано се укажува на проблеми што ги имаме во законската рамка. Ние во изминатиот период успеавме да хармонизираме закони кои што стоеа како обврска уште од времето на владењето на ВМРО-ДПМНЕ, и тоа особено во делот на судството, делот законот за судови и законот за судски совет, каде што Венецијанската комисија укажуваше на неколку работи, а тоа е дека основите за одговорност на судиите се многу непрецизни и даваат можност за влијание врз судиите, заради тоа што кога никој не му е јасно за што одговара, тогаш тој изпуштува правна несигурност и можете лесно да влијаете врз него. Така што од тој аспект ние направивме сериозен диалог со Светската организацијската комисија, во кој што разговаравме со аргументи и прифатисме доста од нивните сугестии, но во еден дел ние гласно да се убедиме зошто одредени прашања треба да се регулираат на одреден начин. На крај добивме, еве да се изразам со ученички жаргон, чиста петка во законот за судови и законот за судски совет, заради тоа што на крај го добивме и дописот од секретарот на Венецијанска комисија, во кој што се вели дека ги исполнивте буквално сите барања и препораки на Венецијанската комисија, и тоа го поздрави и Европската комисија, бидејќи видоа дека имаме искрена волја да дадеме навистина основа за градење на независно судство. Ако се откажувате вие од се што може да значи дискреција на извршна власт, разлика во толкување, значи механизам што може да значи притисок, тоа е сигнал дека имате искрена волја. Понатаму, кога се носеше законот за спречување на корупција, тоа беше еден крајно инклузивен процес во кој што учествуваше невладиниот сектор, учествува експерти, го носевме низ диалог и има таму решение кои што ги сметаа дека се пионерски во целиот регион, и Европската комисија практично ги фали и ги дава како рецепт за слични ситуации во други земји. А тоа е таа транспарентна постапка на избор на комисијата за спречување на корупција, во која што учествува невладиниот сектор. Значи немате политичко влијание, туку објективни критериуми за избор на членови на антикорупцијската комисија. И вториот аспект кој се исто така се потенцира, тоа е дека имаме сериозни надлежности кои што се дадени на комисијата за спречување на корупција со цел истата да има контрола и врз финансирањето на политичките партии, и врз контрола на имотот на носителите на јавни функции, со тоа што таа сега може да има пристап до една долга листа на датабази директно, значи без да моли органи. Постојат кратки рокови со обврски на органите да одговорат на барањето на антикорупцијска, значи таа практично да биде да има олеснет пристап во собирањето на информациите. Создадовме мокен орган и неговото функционирање е пофалено во тој извештај. Европската комисија бара од Македонија замрзнување и заплена на имот и богатство стекнати со криминал. И тоа бара судовите да се охрабрат да го прават. Значи тоа е во доменот на судската пракса. Министерството за правда за сега нема согледување дека треба да се прават одредени измени во законите со цел да се овозможи остварување на оваа обврска. Пара поголем број финансиски истраги. Значи ние, како Држава имаме законска можност дадена на судовите тоа да го прават. Така што тоа станува како обврска на судовите да остваруваат ефикасна борба во функционирањето. Значи, ја затоа велам, во делот кој што се однесува на работењето на Министерството за правда, апсолутно оценките се сосема добри, јас сум лично задоволна. Останува дури и во самиот извештај стои дека имплементацијата сега од страна на судовите е таа која што практично се очекува. Така што судовите се сега на потек, бидејќи Министерството или извршната власт им има дадено можности законски да се чувствуваат прво независни, да се чувствуваат сигурни, а потоа да
почнат да функционираат согласно своите законски надлежности. Значи има и во законот, и во кривичниот законник, и во законот за кривична постапка надлежност која што тие може да ја вршат за да ги осторат собствените задачи. Благодарам, професорке. Рената Дескоска. Имавме интервју со пранешта министрка за правда. Габи, полека да завршуваме. Дај уште некој коментар. Режи, ако има некој слушател, нека си каже нешто, ајде, нека што пофали, нека критикува, нека поплаче. Кој како се чувствува така? Имам еден коментар, вика, си има поредок и судови, ако не верувате во нашите судови за вакви случаи, правдата може да се бара и надвор од земјава, така што нема што многу да се филозофира. Не дошло до ова деледже работава затоа што сите биле невини и никој ништо не знаел. Сигурно има нешто поради кое се покренати обвиненијата, но и аболиции. Ако кај нас правдата може да се искриви во Страсбур, таа сигурно може да излезе на виделина. Оно што е сигурен дека неправедно е осуден, тој сигурно ќе го докаже тоа. Исто така имаше уште еден коментар за професорот Калајджиев. Бранко Конески на Фейсбук искоментира: така е тоа кога нема да добие функција, одма се противи истите тие што го критикуваа предходниот режим, а сега ја оправдуваат или ја одобруваат аболицијата. Истото важи и за Калајджиев. Толку? Толку. Режија, таман на 2 минути до крајот, за крај, или после шпицата можете да го пушите, ми се вртат низ глава неколку пести. Првата... Last Expedition ли беше тоа? Шефе, има и милост и во полициска станица која ги фаќа. Втората, удри го богаташот и заема ги парите. Тоа е обработка на една српска, да не српски, од Идоли ли беше хит. Удри богаташ и узимам све паре. И третата, неправда. Епа, Зоран, Данијел, мислете, ви дадов доволно време да изберете нешто и да пушите. Ова беше се за денеска во Скопското студио Столе Наумов и Габи Долевска, Влада Модерновски исто тука, во Штип, Зора Ристовски и Данијел Шиндев. Пријатно и да слушање до наредната сабота. Стадион. Емисија за вашата вистина.